Ja sam Jovana Ristanovska, odam Bugradinka. Omiljena pesna. Jovan saka zelen suk. Omiljen pejač ili pejačka. Pejačka Karolina Gočeva. Omiljeno hobi. Mene mi je omiljeno hobi da crtam. Najlesen predmet i najtežak predmet na učilište. Ja sakam da crtam i ništa ne mi je teško. Овоше или зеленчук? Овоше. Ролери или велосипед? Ролери. Ютуб канал или телевизија? Ютуб канал. Правење замок со песок во лето или правење снешко во зима? Правење замок со песок. Омилен музички инструмент? Тапани. Омилена книга? Звездено небо. Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Докторка. Како би се опишала себе си со три збора? Мудра, весела и умна.